100 дена од преземањето на новата локална власт во општина Виница е премногу краток период за да се реализираат некои позначајни инвестиции, но сепак релативно доволен период да ги постават стратешките насоки за четиригодишно работење, тоест да се знае на кои поголеми проекти ќе се работи до крајот на оваа година и следниве три. Тоа го потенцираше на денешниот отчет од 100 дена на работењето градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров. Во село Градец реализиравме три крака на канализациона мрежа, со што се поврзани со главната канализациона линија. Финализиран е проектот за реконструкција и партнено уредување на детската градинка Гоце Делчев со средства обезбедени од Швајцарската агенција за развој и соработка и општина Виница. Ископани се бунари за каптажа на вода за пиење во село Лески, со што се решава проблемот за вода за пиење, каде минатата година жителите на село Лески немаа вода за пиење повеќе од 6 месеци, со што овој проблем е веќе решен. Расчистени се патните правци, тротоарите и банкините од градот Виница кон најблиските села, тоест кон село Виничка Кршла и кон село Лески. Извршено е поврзување на новиот резервоар за вода за пиење за жителите на три мала, и тоа Мајсторци, Беловци и Петревци во село Грлан. Поставени се нови канти за отпадоци на најфреквентните улици во градот Виница. Во овој период извршивме и чистење и регулација на коритата на Градешка и Виничка река, и тоа ќе се прави во континуитет со цел да се избегне опасноста од излевање и нови поплави. Во изминативе 100 дена, општина Виница беше активна во сите сфери на општественото живење, но најмногу проектни активности се реализираа во инфраструктурата. Ќе се изврши реконструкција на водоводната мрежа во градот Виница во должина од 3698 метри во вредност од 6 милиони и 500 илјади денари. Ќе се реконструира и пренамени училница во село Лески, финансирана од УНИЦЕФ во рамките на програмата за ран детски развој. Обезбедени се средства од страна на Швајцарската банка за развој и инвестиции за физибилити студија за прочистителна станица во вредност од 150 илјади швајцарски франци. Во тек се подготовки за проширување на регионалниот пат од Пекланска река до село Бигла од 3 на 5 метри во вкупна должина од 14 километри, од кои 8,5 километри на територија на општина Виница во вредност од 52 милиони денари на целата траса, а трасата на општина Виница се 30 милиони денари. Поголеми инвестициони проекти општина Виница ќе реализира со отпочнувањето на месец март. За реализирање на програмата во општина Виница ќе има асфалтирање и поставување бехатон плочки на улици и тротоари, водоводна мрежа и канализација, партерно уредување и разубавување на општина Виница. Средствата се обезбедени од буџетот на општина Виница во висина од 40 милиони денари. Инаку, според завршните сметки кои општината ги покажува од работењето во претходната година, во општина Виница вкупните инвестиции се заокружуваат на околу 19 милиони денари и разликата е нешто повеќе од 111 милиони денари, а до крајот на годината се очекува и да се зголемат доколку се пријават некои други проекти.